По повеќе од една година, учениците денес повторно се сретнаа во училиштата и се радуваа на средбите. Големиот почеток за сите во образованието беше повод за честитки од страна на министерката за образование Мила Царовска, но и премиерот Зоран Заев. Драги ученици, ви посакувам успешен почеток на учебната година. Многу нови знаења, достигнувања и успешно заокружување на уште една етапа од животниот пат. Имајте верба во себе. Не се откажувајте од зацртаните цели и запомнете дека образованието е најважната ваша инвестиција во животот. Несомнено е дека отварањето на училиштата за настава со физичко присуство е најпосакуваната одлука за сите кои посакуваат здрав психосоцијален развој на учениците. Освен честитки, Царовска и Заев испратија и предупредување. Не заборавајте да бидете одговорни во секоја прилика за време на овие вонредни услови за образование. Заштитете го личното здравје и придонесете за безбедноста на другите околу вас. Сите сме заедно во ова и секоја поддршка и соработка од родителите, наставниците и од учениците е добредојдена. Сите мора да бидеме солидарни и да покажеме разбирање и свест. Драги деца, родители и наставници, нека е среќен првиот училишен ден.